Во организација на боксерскиот клуб Тернипе во Скопје се одржа четвртото коло од првенството на Македонија за сениори и за младинци. Боксерите на Баргала беа моште супериорни, од шестмина кои се појавија на рингот, петмина боксери победија. Во конкуренција на кадети, Елес Асанов во категорија 54 килограми го победи Дамјан Талинче од АС Прилеп. Благој Чемицевски во категорија 57 килограми загуби од Бујар Сали од Чаир. Един Јашар во категорија 63 килограми го победи Трајче Илиовски од АС Прилеп и Алпај Демиров во категорија 66 килограми со прекин го победи Алми Роча од Синди. Во конкуренција на јуниори, Серген Демиров во категорија 81 килограм го победи Иво Стошиќ од Универзалци. Радува победата на најатрактивниот боксер на Баргала Осман Демиров, кој во конкуренција на сениори во категорија 81 килограм го победи боксерот на Пелистер Никола Бувевски, на кого ова му беше прв пораз во досегашниот тек од првенството. Тренерот на боксерскиот клуб Баргала Петар Чолинов е задоволен од учинокот на своите боксери во овој дел, бидејќи во младежка конкуренција боксерскиот клуб Баргала е на првото место со 57 бодови, втори боксерскиот клуб АС Прилеп со 38 и трет е боксерскиот клуб Пинк Пантер со 33 бодови. Со ова заврши пролетниот дел од првенството на Македонија во бокс, кој ќе продолжи наесен со одржување на нови четири кола.